Штрекуваат вработените во фабриката за шински возила Колска. Повторно не земаат плата, а немаат ниту здравствено осигурување. Договорот со македонски железници за поправка на товарните вагони не ги покрива трошоците на фирмата, велат вработените. За еден вагон, железницата исплатја по 5000 евра, а репарацијата чини близу 3000 евра. Значи, ние месечно правиме 20 коли, а не можеме да вземе плата. Половината, 2600 евра, 2100 до 2600 евра ни оди нас за репроматериали и кај ни се другите трошкови. И ништо не ни останува за плата. Значи, ели треба, мора да се направи нешто, статусот да не се реши прво, бараме, да се направи анекс на договорот. Ако не може да испадне со оваа цена, се направи анекс на договорот со македонски железници, за да имаме ние средства да се покриваме и да работиме понатак. Вработените во Колска ја бараат мартовската плата, како и за останатиот дел за декември. Раководството на фабриката ги информирало дека во тек се преговорите за спојување со македонски железници, но вработените велат дека досега ниту ова не е реализирано. Мора владата да најде решение за нас. Значи, со години уназад никој ништо не се инвестира, не се презема ништо. Три пати бевме 4 дадени на тендер, никој не купи и останавме да тонеме. Значи, сами не можеме да останеме. Обеќаа дека ќе не припојат со македонски железници, сите знаат дека сме вратени у македонски железници, од се до тоа нема ништо, се уште нема ништо. Наводно сега кажуваат дека Европска банка за обнова и развој не им давала мислење позитивно, пошто ги земале новите возови, кредити земале за новите возови и железница за Губар, и ние не сме може да се припоиме кон нив. И пред неполни два месеца штрекуваа во Колска. Тогаш се подпиша договор за обнова на 70 товарни вагони. Инаку вработените велат дека штрајкот ќе продолжи се до исполнување на барањата, а за утре најавуваат и едночасовна блокада на железничкиот сообраќај на станицата во Велес. Реализирани се сите ветени проекти за Велешката болница, инвестираните пари се многу повеќе од предвидените. Вака раководството на болницата одговори на вчерашните обвинувања на СДСМ. Директорот Атанас Василев вели дека подобрувањето на условите во установата го регистрираат и организации кои спроведуваат рангирање на болниците во државата. Според европски стандарди, а тоа е така наречениот систем на БСЦ категоризирање, нашата болница минатата година беше прогласена за една од петте најдобри болници во Македонија. Во интерес на вистината дека пишуваат дека бомбастично било најавено со 600.000 евра да се реновира болницата пред 6 години, ќе кажам дека болницата е реновирана пред 6 години и тоа одделите интерно, акушерско одделение, хирургија, ортопедија, урологија и комплетно детско одделение, и за тоа се потрошени 1 милион евра, не 600.000, него 1 милион. Освен градежни работи, во Велешката болница во изминатите 5 години целосно е замената и медицинската апаратура. Набавени се над 60 уреди, чија вредност достигнува над 1,5 милион евра. Според директорот Василев, неточни се и обвинувањата на СДСМ, според кои најавената реконструкција ќе чини многу повеќе од предвиденото. Според Законот за јавни набавки, почетната сума која што беше предвидена за реновирање на болницата изнесуваше 27 милиона, според законот, после електронската аукција падна на 17 милиона 786.000, меѓутоа според законот тие цени се без ДДВ. Со ДДВ сумата е 20 милиона 988.000, што значи сумата од предвидените 32 милиона паднала на 20 милиона и 900, што значи ние сме заштедили 11 милиона денари. Од Велешката болница велат дека наскоро установата ќе добие и 28 нови лифтови. Ги отфрлија обвинувањата од и пациентите треба да молат некои од вработените за да го користат лифтот кој е во функција. Друштвото на писатели на Македонија ја одбележува 73 годишнината од смртта на поетот и револуционер Коста Солев Рацин. Поетскиот караван денеска беше во Велес. Писателите кои се членови на друштвото одржаа поетско читање во локалната библиотека Гоце Делчев. Минатата година посетивме 20 градови со поетскиот караван. Годинава веќе имавме неколку настапи низ Македонија и ево денеска настапуваме во Велес во знак, како што реков, на делото и личноста на Кочо Рацин со 20 истакнати поети, членови на Друштвото на писателите на Македонија од сите генерации.
20 поети присуствуваа на поетското читање по повод 73 годишнината од погибијата на Рацин, меѓу нив и почесниот конзул на Монголија во Република Македонија. Од локалната библиотека велат дека е добро што Друштвото на писатели одлучило со својот поетски караван да даде свој придонес во одбележувањето на датумот кога згаснал животот на Рацин. Друштвото на писатели ова не е прво нивна посета на Велес, значи во 2014 година караванот на Друштвото на писатели повторно го посети Велес, тогаш беше по друг повод, 75 годишнината од излегувањето на Бели Мугри. Овој пат е друг повод, така што постојано се наоѓа одреден повод за да се чествува Рацин и се надам дека ова манифестација ќе стане традиционална и дека и секоја година практично Друштвото на писатели ќе го посетува Велес. Инаку посетата на членовите на Друштвото на писатели на Македонија е дел од проектот за дисперзија на културните вредности во државата. Се реализира неколку години, а поетски читања се спроведуваат во повеќе градови низ Македонија.